Поддржавамо и Со оваа инвестиција за опремување на училници за практична настава, ние го поддржуваме и развојот на младиот кадар, кој е неопходен како за Тутунски комбинат Прилеп, така и за останатите компании ширум бизнис заедницата во општина Прилеп. Се надевам дека ова ќе биде еден поттик и за другите стопанственици, не само во Прилеп, него и во целата држава, да остварат соработка со образовниот систем или со средните училишта, основните и факултетите во Република Македонија и да, од друга страна, ги подобрат условите во тие училишта, се разбира, и ние како држава ќе го правиме истото, и мислам дека тука се отвара практично еден простор на кој што ќе бидеме посветени наредната година, да кадарот кој што се едуцира во Република Македонија го направиме посоодветен на економијата, односно на потребите на компаниите, а тоа ќе биде направено преку така нареченото дуално образование, практичната настава која што ја промовиравме, преквалификацијата која што исто така ја промовиравме, значи владата со своите ресори, со мојот кабинет, Министерството за труд и социјална политика, Министерството за образование, ќе бидеме посветени на тоа како да направиме соодветен кадар за економијата во Република Македонија и при тоа како да го решиме акутниот проблем на невработеност во Република Македонија од една страна, а од друга страна неможноста на компаниите да обезбедат соодветен кадар. Мислам дека мерките што ги промовиравме ќе дадат резултат. Со реализацијата на овој проект се подигна на многу повисоко ниво квалитетот за реализација на наставата, со што учениците ќе се оспособат веќе да можат после завршувањето на училиштето да се вклучат активно во пазарот на трудот, конкретно како такви стручно оспособени кадри, лица да бидат на располагање на Тутунскиот комбинат Прилеп, кој е дел од оваа донација и од целокупниот овој проект. Целокупната реколта која ја откупуваме од страна нашите кооперанти ја продаваме на Филип Морис, а воедно и она што го ветивме минатата година, почнавме со производство на прогресивен формат на цигари Честерфилд 7.0, а како што кажа и колега, од пред месец дена почнавме со производство и на Малборо од таа фамилија. Целта е подигнување на стандардите на највисоко ниво, да ги пратиме светските текови во делот на производството на цигари.